Само ти ме кажува, асоциацијата е за политика и активизам, каде што главната цел е вклучување на граѓаните, но посебно на младите луѓе во процесите на креирање локални и национални. Со фокус на младите? Со фокус на младите, да. Но и сите граѓани нормално, со фокус на вклучување во процесите на креирање национални и локални политики, бидејќи сметаме дека и знаеме дека младите не и така премногу се вклучени во креирањето на политики во држава. Тоа беше првичната идеја, така што останува понатаму да видиме дали ќе одиме по таа само линија. Мислим дека далеку ќе ја прошириме дејноста на работа, нема да останеме само на млади. Асоциацијата работи во два сегменти, едниот е политики, другиот дел истражувачки центар, каде што ќе се обидеме на граѓаните, на младите, но и на институциите да им докажеме преку бројки некои работи кои што дури, нели, нормално самите институции не може да ги увидат на терен. Така што од една страна ќе бидеме гласот на граѓаните, на младите, од друга страна, да речеме, поддршка на институциите и градење на едно подемократско општество.